Саки од бендот Kiss Me е постојано во работен ангажман, како во нашата земја, така и надвор од границите. Тој во неделата има само 3 слободни денови. Остатокот од прилогот ќе го погледнеме во продолжение. Чувај ме за крај, кога ќе немаш ти кој покрај себе, ќе се сетиш пак на мене, ќе ме побараш. Чувај ме за крај, додека дишам тебе ке те чекам, да се јавиш, да се вратиш, не заборавај. Постојано е во работни обврски, настапи како во нашата земја, така и надвор од неа. За Цаки Kiss Me буквално нема застој. Тој буквално е баран насекаде најповеќе поради големите хит рефрени кои ги има зад себе, но и најдобрата забава која знае да ја направи. За него нема одмор или пак доколку го има е премногу краток. Има да ти кажам, ако сакаш да си најдеш, ти се најдеш време за одмор. Јас обично понеделник, вторник, среда, тие три дена обично ми се така слободни и ги користам дома да се излежам, да се изнаспијам убаво, да се загледам филмчиња и случувам и телефони и се и така. Околу тоа, колку Цаки не достига дома со оглед на постојаните отсутства и патувања, тој истакнува. Па не достигам, меѓутоа се навикнати тоа. Го правам последниве 30 години, така да навикнати се. Сега со интернетот лесно е, на камера се гледаме и така. Во периодов кој следува, Цаки има преполна работна агенда, како што вели, не е ни застанат од секојдневните свирки и настапи. Најавува бројни гостувања широм целата наша земја, најповеќе од страна на публиката се прифатени во Охрид, а Цаки посебно го радува фактот што се уште ги бараат неговите песни кои се снимени пред 20-тина години. Чувај ме за крај, кога ќе немаш ти кој покрај себе, ќе се сетиш пак на мене, ќе ме побараш. Чувај ме за крај, додека дишам тебе ке те чекам, да се јавиш, да се вратиш, не заборавај.